Да, и сме со на... Бута, малко сум ниска денеска. И па ќе пораснеш, ајде шо. Ајде да си ги представиме нашите гости, за да стигнеме нели со минутажата. Професорката Улгица Бајалджиева, Александра Митровска, Ферај Озаслан, веднаш до Александра, и до мене господинот Хајати Шенер. Денеска за проектот Erasmus Plus или подпроектот К-229, откривање на минатото, движејќи се кон иднината, раскажуваме токму во продолжение. Добро утро на цела екипа. Добро утро. Улгица, ќе со вас ја теравме целата комуникација. Ќе започнам и со вас да представиме всушност малку подетално пред македонската јавност за каков проект станува спор и зошто имате гости токму од овој тип. Така, ви благодарам прво на поканата. Навистина пријатно се чувствуваме тука, бидејќи вие сте премногу позитивни, мора да ве пофалиме. Ја би стартувала со, нели го кажавте насловот на самиот наш проект, во кој што главен координатор е госпоѓата Ферај. Инаку, освен Македонија и Турција, во проектот се вклучени и Унгарија, Италија, значи ние сме комплетно пет земји, и Литванија, да не ја заборавам, пет земји кои што учествуваме во проектот. Тој стартуваше од 1. септември, значи оваа година, и ќе заврши во август 2020 година. Инаку, целта на самиот проект представува, значи, откривањето на културното богатство на секоја земја, така и насловот, нели, движејќи се кон минатото, откривајќи еднината, меѓутоа со примената на нови веб алатки, во кои што освен наставниците се вклучени, нели, и од секоја земја по 6 до 8 ученика. Инаку, самиот проект се состои во одењето на мобилности, односно одењето во посета на секоја земја странска поединечно. Значи, ние првиот состанок го направивме во Република Турција во месец ноември, каде што се договоривме, значи, за состаноков кој што е во тек од понеделников, 25 февруари, и завршува денеска, тие, за жал, утре се заминуваат. Каде што успеавме, нели, да ја доловиме нашата земја во најубаво светло, да ги запознаат културните богатства, односно знаменитости на Скопје, Охрид и дел од Источна Македонија. На кој начин оди целокупната презентација и запознавање? Не знам, со културно-историското минато богатство. Значи, ние во нашиот тим, освен јас и Александра, кој што сме тука присутни, значи, мора да ги споменеме и двете оделенски наставнички, Наташа Печик и Оливера Саздова, и нормално тимот од училиштето, кој што покажа, нели, голема поддршка, за да можеме, нели, да ги оствариме овие активности, да, кои што не беа толку лесни, нели, да се организираат, за да може, нели, да тече во се најдобар ред. Патувања. Значи, остваруваме патувања. Во Охрид бевме, вчерашниот ден цел го поминавме во Охрид. Навистина им се допадна. Ние гледаме и некои фотографии, да, преко само ова е од големиот број на активности. Ова е всушност првиот ден кој што се случуваше во понеделник, каде што имаше средба на тимот, комплетниот тим, ова конкретно во кадарот одеше нашата директорка, каде што посадивме едно, нели, зимзелено растение во нашиот училишен двор како знак на пријателство и продолжување на партнерството. Бевме во посета, нели, на нашиот градоначелник на општина Карпош, кој што доста пријатно не пречека. Ова се дел од фотографии кои што забележувате дека ова е посета на Скопското кале. Бевме стоби во вторникот. Во текот на денешниот ден планираме дел од етномузеите во Скопје, музеот на град Скопје да биде посетен. Ајде малку да го слушнеме искуството или пак она печатоците и на гостите кои не се од Македонија, да видиме. Така, убаво би било да каже и госпоѓата Ферај, да, некоја реченица. They asked you about how did you like it so far here in Macedonia and your impressions from your mobility here. We are happy to be here. Macedonian people and our friends are very behave us very hospitality, and everything is good here. Thank you very much for our friends. They organized the project activities, very good activities.
Така тие се задоволни што се дел од оваа посета во Македонија. Велат дека сме прекрасни домаќини, се надевам дека и таков впечаток ќе го ставиме понатаму, задоволни со целата организација и се надева дека така ќе продолжиме. Тоа станавме добри пријатели, се надеваме дека така ќе остане и понатаму и во иднина. Александра, извинете, имате уште? Продолжете. In addition to this, thank you very much for this opportunity to be here. Така се благодарува за можноста да бидат делни од вашата телевизиска емисија. Александра, која беше вашата улога во целиот проект, односно која е вашата улога и улогата на господинот Хајати, колку што радов, тој е главен на целиот проект? Не, господијата Ферај е главна. На целиот проект, добро. Так, господијата Ферај е координатор на проектот, главен, бидејќи проектот е носител на проектот е Турција како земја, а господинот Хајати е директор на училиштето кое што соработува нели со нашата и се разбира со останатите три од останатите други земји. Добро, ќе ни кажете прво за вашата улога во целиот проект, а потоа господинот Хајати би сакала да го прашам што низ годините работа научил лично тој и сите вие од таа размена на студенти, колку е таа добродојдена и што нели какви бенефити за развојот на учениците носи. Мојата улога овде пред се беше најмногу заради англискиот јазик, затоа што цело време комуницираме на англиски со сите земји. А и нормално комбинацијата која што имаме со учениците во врска со работата во ве палатките на интернет, затоа што потребно им е да знаат англиски за да може сето тоа да го извадат и самите да го сработат, значи без наша помош, затоа што сепак целта е учениците да научат нешто повеќе од тоа, со тоа нели нормално и ние самите наставници. А јас доста им помогнав и на учениците, меѓутоа и на колегите координатори од останатите земји, затоа што сепак имаше потреба од добра комуникација, добра соработка, бидејќи самите активности не траат само на мобилноста, туку ние имаме доста активности во текот на целата година, кои што мора да бидат сработени пред секоја мобилност, бидејќи проектот трае, како што кажавме, 2 години и доста сакаме да научиме не само за културното богатство за својата земја, меѓутоа и за другите земји, така што нашите ученици истражуваат, со моја помош работиме доста презентации, видеа кои што ги снимаат со верувате алатки кои што и можеби ние не ги знаеме наставниците, но веќе учениците навистина доста се подковани во тој однос и денес еве баш имаме презентација во училиште да видите како само знаат и зборуваат и мислам дека толку ги воодушевува бидејќи не очекуваат, ми се чини дека толку знаат добро англиски нашите ученици, а навистина имаме квалитетни ученици со кои што може да се гордееме. Особено за со Турција имаме одлични нераскинливи врски. Така, мислам дека турците многу не сакаат нас како народ бидејќи доста сме блиски со културата. А директорот што ќе ни каже да видиме. Еве Хајати дека ни каже за та за тоа што претходно ве прашав, што низ годините или може да принесе како искуство од таа размена на студенти. Так. Како им влијае нели на учениците? She wants to ask the Hayati about his experience through the years about school exchanges, about mobilities, about project with students and what he has learned so far. Müdür Bey çok merak ediyorlarmış. Projelerden neler öğrendiniz? Deneyimleriniz, tecrübeleriniz nelerdir? Ne söyleyebilirsiniz? Good morning. Good morning. Biz Türkiye'den geldik, Erasmus projesi için geldik. Makedonya'yı ve Makedonyalıları çok beğendik, çok sevdik. Söyleyecek mi? Şey yapacak mısın? First of all, we came from Turkey. We liked all Macedonian people. They are good friends, they are good people. Macedonia is a beautiful country. Му се допаѓа нашата земја, се благодарува нели за гостопринството наше и се надава дека ќе останеме во добар контакт како добри пријатели кои што соработуваат и ќе соработуваме се надавам и во иднина. Projeler sayesinde değişik ülkeleri görmek, değişik kültürleri tanımak ve insanların birbirleriyle kaynaşmasını sağlamak mümkün oluyor. Bu çerçevede güzel insanlar tanıdık. Öğrencilerimiz birbirleriyle kaynaştılar. Bizler değişik insanları gördük. Onların kültürlerini gördük. Onlarla kaynaştık. Güzel bir çalışma oldu. Teşekkür ediyorum. Thank you very much. We have three Erasmus projects. Thanks to these projects, we had opportunities to to see different peoples. Different cultures. Our students had a chance to communicate with their peers. It was a great opportunity for us. Erasmus project is
enjoyable. А вели дека имаат веќе активни три проекти кои што ги работат од програмата Erasmus, дека учениците соработуваат со нивни врсници и дека ја развиваат она нераскинлива врска која што и во иднина се надевам дека ќе им помогне. Многу се благодарни за искуството кое што го добиле досега и дека се благодарни на секоја соработка со сите земји кои што ги имале како партнери во нивните проекти. Дали проба турска баклава во Чаршија? Did you try Turkish baklava here? Yes. Same as ours. Мели дека исто како нивната. А полните пиперки? Бидејќи тоа е само таму. Тоа се приведе. With meat? Stuffed peppers? Yes, with meat and rice. Everything was good. Your traditional, delicious, similar to ours. We ate too much. Затоа што голем дел од храната овде потекнува дели од годините и од Турција. Yes, we have the same food as Turkey as well. Yeah. A lot of the same things. Видим многу слични работи како во Турција. Same words. Same words. И дури исто се викаат јадењата во Турција и во Македонија. Улгица, бидејќи тука немаме дел од учениците, може вие во нивно име да пренесете импресии и искуства, што значи за нив таа размена на студенти и тоа богато искуство, да речам, што понатаму веројатно многу ќе им значи во животот. И кој се може да биде дел од проектот? Значи, како оди принципот на пријавување? Значи, сите може да бидат дел од проектот, меѓутоа изборот на оваа група, овој тим на ученици, го направи и наставничката Александра, бидејќи требаше, нели, тоест треба да го познаваат добро англискиот јазик, за да може да комуницираат со своите врсници. Искрено да ви кажеме дека бевме малку така исплашени, бидејќи нели доаѓаат дечиња кои што се сместени кај семејствата и тие нормално исплашени бидејќи не знаат нели каков кое дете, секое со различен карактер и така натаму. Па добро. Бевме на почетокот. Да, тоа е позитивна трема. Па да, може и така да се каже дека позитивна трема бидејќи навистина се ова ни е нас прв Erasmus проектот овој тип. И всушност ваква мобилност за со деца прво се случуваше во нашата земја. Значи ние сме од проектот први кој што сме домакини заеднички со деца. Меѓутоа од моментот на аеродром беше така нели на некоја резерва помеѓу нив. Меѓутоа веќе утредента кога ни започна мобилноста, почнувајќи во училиште првиот ден, значи навистина како да се познаваат со години. Тоа е гушкање, да, отпуштени, тоа е гушкање, смеење во автобус, слушавме песни нонстоп, нели што на вистина, да. Мислам, организиравме работилници во средата, а истовремено и денеска ќе ни течат, каде што дел од нашите ученици, како што кажа Александра, ќе ги прикажат две палатките кои што ги знаат, за да може да ги научат и нивните врсници. Мислам, задоволството е преголем. А велам дека и од нивна страна и можам да кажам дека навистина мобилноста ќе заврши во најдобар ред и со многу стекнати позитивни искуства. Супер, па тоа е вашата мисија на крајот на криштата, да. Нели? Точно да, баш така. Двострано запознавање и споделување на искуства. Така да, за следниот проект кој што нели го планираме, мислам дека бидејќи искуството веќе е големо, се ќе тече сум како подмачка. Ќе бидеме веќе подготвени за тоа. Сега се подмачкуваат работите. Да, така. Ќе знаете како треба. Да, време е да го привршиме разговорот, а? Да, никако дојдовме до крајот, ако имате уште нешто само да порачате до гледачите, до публиката или нешто што не потенциравме, сакате да се спомене, слободно има уште една минутка. Јас би ги поздравила нели комплетно бидејќи сега и дел од останатите колеги, дел од овој тим, да, се моментално во хотелот, меѓутоа се пред своите ТВ екрани, ја следат емисијата и нормално нели колегите во училиште, поздрав до сите, благодарност на сите кои што учествува во сето ова, кои што помогнаа да го реализираме. Зошто ви порачале да се пријават ученици во иднина нели за следни проекти, зошто е добро? Јас мислам дека оваа година дека одзивот на Erasmus Plus програмата и она кој што го нуди Националната агенција во Македонија, дека е се поголем и поголем. И дека не само нашето училиште, да, интересот е премногу голем. И само нели да постои, што велите, позитивна мисла и успех да апликациите бидат нели прифатени за да може да се реализира проектот. Супер, нас ни е особено драго што имаме гости од Република Турција кои што како народ се наши големи пријатели и ние нивни се надевам.
и дека супер што еве и разменуваме заеднички искуства кои понатаму може да бидат само од позитивна цел, нели? Ако си помагаме едни со други, гледаме да одиме нели напред и да научиме нешто многу кое што ќе ни користи понатаму не само нас туку и на учениците. Не разбра ли што кажав на крај? Кој за благодарија? They thank you for your presence here and they believe that you will have other projects in the future and that you will have enough success. Of course. We are siblings. We will continue our projects. Била дека ќе продолжиме во иднина заедно да соработуваме. Фала ви многу за денешното утринско дружење. Ви благодариме и на вас за поканата.